Ние сме сѐ уште во градинарскиот центар Хорти Дизајн, а вие ќе чуете нешто повеќе за топиариумите, кој е начин на кастрење на дрвца, значи стил на кастрење на дрвца и на грмушки, кој е популарен уште во римското време. Нешто повеќе ќе видите во следниов прилог. Традиционално, со овој начин се создавале силни архитектонски и геометриски облици во формалните градини, а се развиле и разни други облици, на пример птици, животни и необични, дури и ексцентрични облици, на пример големи шаховски фигури и возови во природна големина. Различните видови стрижени облици може да послужат за создавање многу ефекти. Интересните живописни скулптури го изразуваат личниот стил и внесуваат свежина на духовност или необичност. Во обликувањето стрижени геометриски облици се добиваат силни структурни елементи. Овие облици се вредни за формални градини за врамување на погледот или за обликување дрворед, како и во формални градини, на пример во послабо структурирани насади, за постигнување контраст со помош на лисјата. Во некои градини може да се обликува дел од живата ограда, да се истриже во еден или во повеќе облици, на пример птици, топки или коцки. Стрижените облици може да бидат многу впечатливи и во садови. Еден сад употребете го како средишен, два поставете на страните на влезот во куќата или неколку по патеката. Стрижените облици се прифатливи и за создавање впечатливи ефекти на едно или повеќе стеблеца, на пример свиени и спирални облици. Растенијата кои може да се употребуваат за стрижени облици мораат да бидат густи и еластични, со мали лисја и да имаат способност за брзо обновување по стрижењето. За умерени области совршени се шимширот, калинката, тисата, османтусот и лоницерата. Видот Cupressus sempervivens може да се обликува така што добро ќе прилега крај геометриски нацрти, но добро успева само во потопли предели. Бршленот е многу приспособлив и лесно може да се обликува во рамка. По желба, од постојните растенија може да се земат неколку резници за да се одгледува во структура обложена со мов. Повеќето стрижени облици најдобро се создаваат со помош на рамка, иако некои едноставни облици може да се подкаструваат едноставно рачно. Кај младите растенија изберете едно стебленце, кои ќе ја сочинуваат средината на обликот. За наједноставниот облик, стожест, потребни се само трски. За другите облици ставете рамка направена од мрежеста жица или од обична жица, зацврстена на колци, кои се забодени во почвата. Гранките заврзете ги на рамките од жица и потоа пинцирајте ги фиданките, за да ги поттикнете на разгранување и покривање на рамката. Сѐ додека не го постигнат саканиот опсег, новите фиданки облекувајте ги според рамката, така што ќе ги пополнат сите празнини. Растењето на растението е со различен интензитет, бидејќи зависи од положбата на гранките. Гранките облекувани надолу секогаш растат побавно. На стрижените облици им треба многу повеќе прецизно стрижење отколку на живата ограда. Не брзајте, посебно на почетокот на обликувањето на одделните делови. Внимателно подкастрете ги гранчињата до саканиот облик. Не кастрете премногу на едно место, со тоа може да ја нарушите симетријата на обликот за цела сезона, сѐ додека не се појави нов раст кој ќе го надомести тоа. Иако имате добро око за обликување растенија, мудро е да употребите либела, висок или некое друго помошно средство со кое можете да ја проверите точноста на сечењето. За да ја задржите изедначената симетричност, секогаш работете од врвот на растението надолу, сечејќи од двете страни. Заоблените делови на топиариумот полесно се обликуваат отколку искривени геометриски облици и често може да се стрижат рачно. За да создадете топчест облик, прво подкастрете го врвот на растението и потоа направете засек надолу околу целото растение, така што ќе добиете прстен. Потоа, треба да го засечете уште еден прстен под агол од 90 степени, па ќе ви останат четири јасно испакнати делови кои треба да ги подкастрите. Геометрискиот топиариум со прецизна површина и рабови под кос или прав агол тешко се одржува и се обликува. Убавиот облик треба да се постигне со сигурно уредно стрижење. За да се задржат симетријата кај таквите геометриски облици, најдобро е да ги подкаструвате со помагала кои се зацврстени на трските. Како што рековме, ова е едно растение кое може да се формира во стилот на топиариум, а се работи за Туја ауреа трибол, која можете да ја најдете во градинарскиот центар Хорти Дизајн. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.